Почитувани добра недоја, цема на новото издание на емисијата Спортодром со Мики. Ке говориме за спортските настани на нашите спортисти и спортски колективи. Ке говориме за тоа што се случуваше во градот, во општината, во државата, надвор од границите на нашата земја. Фудбал, ракомет, кошарка, сите останати спортови за кои што имаме информација. Меѓународен спорт, тука се најјаките европски фудбалски лиги, 4. За жал, она најјаката барем според мене, англиската ќе ја немаме денеска, сите останати ги имаме. И ќе кажеме некој збор така, чисто да нафрлиме за зимските олимписки игри кои стартува во Пекинг, 24-то нивно издание, меѓутоа за зимските олимписки игри, повеќе од мојот колега Мики Виденович во емисијата Пирует. Мала шега. 7 февруари 2022, пак ќе речам едно 6-7 дена пред стартот на пролетниот дел од првенството во првата македонска фудбалска лига. Фудбалерите на Тиквеш требаше да имаат генералка пред стартот на пролетниот дел. Требаше да играат со победа од Прилеп во Прилеп, меѓутоа прилепчани го откажаа над преварот. Причина... лошиот терен, на одредени делови теренот бил дури замрзнат, на други одредени делови теренот имало уште наноси од снег. Меѓутоа, поголема причина за откажувањето на надпреварот е големиот број на повредени фудбалери и голем број на позитивни на COVID-19 фудбалери во редовите на Прилепска победа. Се подготува регионот за стартот на оно што се вика Трета македонска фудбалска лига група Југ. Чекаме за едно недела до 10 дена, најверојатно ќе треба да се изврши жребувањето, да се каже кој со кого, како ќе се игра. Имаме информации дека ќе се игра принцип среда-сабота, да се одигра комплетното првенство. Во меѓувреме учесниците во Третата лига Југ добија информација од федерацијата, треба да ја разгледат и да прифатат или да не прифатат да учествуваат во такви услови како што налага федерацијата. Дел од оние учесници најверојатно ќе биде и фудбалскиот клуб Росоман, кој се подготува турбо и го одигри првиот контролен натпревар со уште еден тим од нашиот регион, станува збор за екипата на Вардар од Неготино. И тие се подготуваат и сака да учествуваат во Трета лига Југ, односно да се борат за враќање во Втората лига. Росоман Вардар, во Росоман се играше на преварот, домакинот славеше со 3-1. И сега додека чекаме големиот фудбал да почне, гледаме мал, односно гледаме футсал. Ново коло, нови кола во првата и втората македонска фудбалска лига. Први надпревари во новата 2022 првенствени, зашто се одигра, знаете, надпреварите од купот. Значи, продолжија првенствените средби. Во првата фудбалска лига се одигра 13-тото коло. Дербито го игра актуелниот шампион Проект против актуелниот есенски шампион Шкупи. Шампион се е шампион, актуелен се уште. Проект славеше со 3-1 и го превзеде врвот на табелата. Што се однесува до нашите учесници во ова надпреварување, екипата на Црна река на домашен терен забележа победа од 6-4 против екипата на Карадаку. Добра, лека полека одиме нагоре на табелата, бегаме од дното, што е прифатлива опција. Железарец Армен Байрами 6-4, Енхалон Велес 7-7, Ювентус Раваш Кендија 1-1. Втора лига, футсал, таму се одигра 10-тото коло.
нашиот представник, кавадаречкиот представник во ова надпреварување, екипата на Клими, се сретна со екипата на Црешово Топче од Пробиштип и забележа победа од 7:3. Нашите беа фаворити и одлично стоат на табелата, меѓу четирите најдобри се. Се Универзити Мал Ајакс 1-5, а Стиба Овче Поле и Конзули Форца, овие две средби се играат денеска. Значи, Стиба Овче Поле и Конзули Форца е своевидно дерби. СФК Проект го победи Кардашлък од Штип 14-7. Само да кажам дека слободен во ова коло беше тимот на Кеги Моби, кој е актуелен лидер во првенството. Е сега Конзули, Форца, Кеги Моби, Клими, четири екипи кои рамноправно конкурираат за врвот на табелата. Што друго да ви кажам? Честитки за кавадаречките футсалци. Две средби, две победи на домашен терен, да се надевам дека само ќе се нижат победите во оваа сезона. Е сега, од фудбалот предлагам да се преселиме на ракометот. Машка ракометна Суперлига, 18-то коло. ГРК Тиквеш, Еврофарм Пелистер 2. 24-22. Ке кажам некој збор за овој надпревар. Вардар го доби Пролет 34-22. Охрид Бутел 26-25. Многу интересен и известен надпревар. Скопје Еврофарм Пелистер 17-32. И Струга Прилеп 22-21. Уште еден известен надпревар кој се решаваше буквално во последните секунди. Радовиш и Металург. Одложен надпревар, Металург има проблеми, еден куп, меѓутоа, ќе слушнете подоцна кога ќе говорам за кошарката, што се случува во кошарката, тие правила, истите правила важат и за ракометот, меѓутоа на ракометарите на Металург им се прогледува низ прсти. Веќе втор надпревар него игра, тоа значи дека автоматски треба да бидат преселени во понизок ранг на надпреварување и исклучени од Суперлигата. Без разлика што е Металург. Меѓутоа, молчиме, чутиме. Ајде, да им помогнеме. Име било, бренд било. Правилата се исти за сите. Вака да направеше Скопје или Радовиш, досега 6 пати ќе беа, не во втора, во шеста лига ќе беа вратени. Меѓутоа, станува збор за Металург. Еве како изгледа табелата. Еврофарм Пелистер има 49 бода, Вардар има 46. Вардар има надпревар помалку токму со Металург. Бутел има 36, Еврофарм Пелистер двојката има 35. Тиквеш е петти со 31. Следуваат Пролет и Охрид со по 28, па Металург со 21, Струга има 16, Прилеп 15, Скопје 6, Радовиш само 3 освоени бода. Сигурно забележувате, ракометарите на Тиквеш добро се држат, одлично се држат. Да кажам неколку збора за надпреварот со Еврофарм Пелистер 2. Многу интересен, борбен, неизвестен надпревар, вистинско дерби. Битолчани диктираат темпо, има водство, нашите се враќа, се обидуваат да зададат удар, па повторно Битола задаваш удар, односно Еврофарм двојка. Седов самиот финиш на надпреварот, кога нашите, кои што искрено рака на срце, многу повеќе ја посакуваа оваа победа, заигра посконцентрирано, ги сведоа грешките на минимум, а грешките на противникот ги казнуваа максимално. И заслужено славеа 24-22. Што да ви кажам? Одличен настап на сите голмани и на кавадаречкиот и на битолскиот состав. Значи, имаа своја вечер. Меѓутоа, неискуството, ќе речам, на битолчани си го зеде данокот, бидејќи поискусните кавадарчани, предводени од Страхиња Симич, знае да го казнат сето тоа. Кога видо дека не им оди на бековите, ги разиграа крилата, Кондев 6, Темелковски Евгений 4, на тие 4 ќе ги додадам и 4-те на Симич. И толку е. А одбраната цврста, гранитна, нема бегање. Е сега што се случува? Се случува тоа да
Грека, ти кажеш, веќе последното коло може да му се доближи на Еврофарм Пелистер двојкат са само на бод. Зошто? Затоа што, мене ми се чини дека веќе во среда се игра наредното коло, во Карадаци доаѓа Скопје. Гледате, Скопје е предпоследно. Значи, Грека тикпе Скопје. А од друга страна, Еврофарм Пелистер двојката игра со Струга. Значи, ако Струга направи изненадување, не ми се верува, ама ајде, ако Струга направи изненадување, Грека тиквеш веднош оди нагоре. Дербито го играат Бутел и Еврофарм Пелистер. Значи, тоа е навистина еден интересен надпревар. Металург треба да игра со Охрид, по знак прашалника дали ќе игра. Прилеп игра со Вардар. А Пролет дома го чека Радовиш. Значи, Пролет е фаворит во дуелот со Радовиш. Охрид, рековме, треба да игра со Металург на гости. Мора Охриджани да победа, доколку сакаат, има уште 4 кола до крајот да се пласираат во плейофот. Грка Тикваш има еден интересен распоред. Значи, играме сега со Скопје, па одиме на Струга. Гледате, значи на табелата Стружани моментално се четврти од оздола. Скопје е втор од оздола. Ни доаѓа Вардар. Е, тука веќе можам да кажам слободно однапред е предвиден пораз. И гостуваме на Радовиш. А Радовиш е последен на табелата. Значи, од четирите последни екипи играме со трите последно пласирани во преостанатите 4 кола, плюс Вардар. Ама Вардар ни доаѓа нова. Може да му се сиуначиме, да му покажеме заби и таквите работи. Сега, да не дојде до некоја несакана последица повреда и такви работи. Па да изиграваме нешто, демек, ај ке ги одмараме овие, секако ке изгубиме од Вардар. Не. Максимално борбено, срце на терен, публиката се враќа во сала, се враќаат и лозари. Што да ви кажам друго? Е, сега. Колку Грка тикваш направи во 2021 и што треба да направи во 2022? Имав еден гостин овде во студиото, станува збор за првиот оперативец на Грка тикваш, Зоран Јосифовски, па предлагам да го проследиме разговорот со него и да слушнете што се случува со Кавадаречкиот раковен. Во денешното издание, специален гостин, човек од Ракометот, и јас ке речам првиот човек во нашиот клуб, нема да ставам титули, председател, директор, спортски директор, што ти ја знам такви. Јас само ке кажам првиот оперативец на градскиот ракометен клуб Тиквеш, Зоран Јосифовски. Добре дојде. Добре ве најдов. Благодарам уште еднаш како можност. Како прво, тоа најбитно, нели? Па, добро. Со оглед на што се поминавме во изминатиот период и, нели, се вкупно во обществото поради пандемијата и со оглед на ангажманот во Ракометот, кога имавме една исклучително тешка полусезона, можам да кажам дека сум добро. Е, ајде да видиме колку тоа беше тешка оваа полусезона што помина. Како поминавме? Твоја оценка? Може да се каже дека поминавме една исклучително турбулентна сезона, како на планот на надпреварувањето, така и на организацијски и финансиски план. Беше многу захтевна. Оваа година лигата беше намалена, нели, на 12 клубови, кои што сите се надпреваруваа во единствен систем на надпреварување, а 6 екипи ќе изборат пласман во плейофа, додека 6 ќе одат во плейаут. Веројатно и во овој момент, она што беше главна и основна цел, обстанокот е обезбеден, но кога сме веќе доедени до тука, потребно е да направиме уште мал напор и да обезбедиме она, да оствариме онаа цел, која што срамежливо на почетокот ја кажувавме, а еве сме на прагот на остварување пласман во плейоф. Тоа има повеќе кратно значење,
Можеме да зборуваме во некои други прилики за тоа, но во надпреварувачкиот дел можеме да оцениме дека направивме повеќе отколку што очекувавме. Ако некој тоа, или тоа почетокот беше само момент. Само момент. Значи, некој да ни дадеше да потпишеме 25 бода и делба на пето место пред почетокот на сезоната со две раце би потпишале. Точно е дека почетокот беше лош, имавме и многу лош распоред. Имавме промена на тренер во даден момент, но се покажа дека таа промена позитивно влијаеше, иако беше голем ризик. Таа промена внесе нова атмосфера во тимот и една серија на победи, која не доведе до тие 25 бода и делба на пето место. Со еден исклучително повелен распоред во ова продолжение, довршување, значи на оној редовен, регуларен дел пред делбата на екипите во плей-оф и плей-аут групите. Ми останува една мала дамка во цело тоа надпреварување во есенскиот дел, а тоа се последните две кола. Со малку поголем ангажман и малку повеќе среќа, мислам дека ќе имавме 5 бода повеќе. Изгубивме од Металург таму во последна секунда, тука изгубивме 2 бода на добиен надпревар, каде што на некои десетина минути пред крај имавме и 5 голови разлика предност, но не издржавме. Сега, зошто не издржавме, тоа е предмет на анализа во рамките на тимот, меѓутоа можевме тие 5 бода да ги имаме и сега веќе да бидеме сигурни учесници во плейофот, но што е тука е, треба да гледаме напред, да не се осврнуваме назад и да како што започнавме вчера со победата во средата со победата во Прилеп, така и да продолжиме. Морам да те прашам, зошто ги гледаме последните, нели можеше да речеме во првите 6 кола да обезбедиме барем една победа или нерешен плюс, и во првите кола имавме така, во последните минути, секунди примавме голови и губевме надпревари? Тешко е да се даде одговор на тоа прашање во една реченица. Очигледно е дека се створи одреден немир во тимот, во тие првични кола, кој немир резултираше со тоа да самиот тренер се повлече. Подготовките без вина на тренерот не беа одработени така како што требаше да бидат одработени. Дел сносиме и ние како управа, бидејќи некои играчи и покасно дојдоа. Дел од играчите од објективни причини не можеа да го испратат целиот подготвителен период. И веројатно тој еден склоп на околности доведе до тоа да тимот, иако на турнирот во Струга пружи една убава партија против тогаш моќниот Металург, потоа се повеќе и повеќе да тоне. Пресвртот се направи и јас не би жалел толку за тој период и за тие пропуштени шанси, колку што жалам за овие изгубени 5 бода во последните две кола. Колку сте задоволен на тоа што го имат сторено играчите во овој прв дел од сезоната? Има ли некој играч, да речеме, за кој што сметувате дека ете од оправдани или неоправдани причини не го дал максимум, дека може и многу повеќе, дека може би ете ќе блеснем овој втор дел? Јас при првото собирање сега за подготовките за пролетниот дел им кажав дека сум презадоволен од ангажманот на сите. И мислам, како човек кој што долго време го следи спортот и ракометот, и ги знае приликите и ги знае играчите, ќе се сложиш со тоа дека секој од нив направи барем мал исчекор во однос на тоа што го имал како кариера и како перформанси во изминатиот период. И тука мораме да се сложиме. Значи, секој од нив успеа да има подобра сезона од колку што имал во минатата. И да не ги редам сите кои беа тука. Значи, секој кој што настапуваше и на кој му беше дадена шанса, мислам дека сериозно ја искористи, па дури и оние со помала минутаж. Јас имам двајца на тапет, ако можам да ги кажам, ете, бидејќи ме прза. Дарко Кондев, страшно добар, талентиран играч, меѓутоа некако како да мудри славата во глава од минатата сезона и сега некако ми е по-ноншалантен на терен, ја нема таа концентрација која што имаше минатата сезона. И
најдобриот во нашите редови, велам најдобриот, бидејќи тоа што Страхиња Симич го правеше лани, го прави оваа година, меѓутоа го нема негов жар препознатлив, иако е повторно меѓу најдобри стрелци, носител на игра, меѓутоа му фали некако тој жар од минатата сезона. Поставувате прашање кои што прво не би сакал да ја коментирам, бидејќи тоа е работа на тренерот да оцени, нели, како кој ги исполнил задачите на терен, но морам да кажам дека не се согласувам со таа констатација. Ни во поглед на Кондев, особено не во поглед на Страхиња, и двајцата на некој начин, особено Страхиња, беа носители на тимот и го носеа тимот. Зборувам за предходната полусезона и тука со таа констатација воопшто не можам да се сложам. Мислам дека и двајцата го дадоа максимумот, имало моменти кога некои имале проблеми, здравствени, со повреди, тоа не го знаете, не испливува на површина, така што пак ќе кажам, сите играчи го дадоа својот максимум. А овие двајца што им се заблагодаривме на услугите. Очекувано беше да ги ослободиме од обврски, па евентуално ако налета нешто да го ангажираме или чисто на некој начин. Со Гичев веднаш се најде еден обостран договор со оглед на тоа што тој ни добиваше многу малку шанса од кога дојде Андоновски и он сакаше да игра повеќе и ние немаше да стоиме во никој случај на патот да си оди. Бидејќи очигледно нити ние добивавме нешто и тој не игра, па стагнира. Што се однесува до малиот Марко Трајковски, мислам дека со него приказната со Тиквеш не е завршена и мислам дека постои можност и на почетокот на наредната сезона, зависно од некои околности, да се договориме таа соработка да продолжи. Сега тој е 19 годишен, талентиран, така што има можност од прилет, макар што последните информации се дека има некоја повреда која се добил во текот на подготовките, се надевам дека ќе има добро здравје, дека брзо ќе го санира тоа и дека потоа можеме пак да седнеме да разговараме и да видиме. Во една специализирана емисија за ракометот гости ми беа двајцата голмани и двајцата за нив важно на правило, нели, добар голман, полатин, колку се задоволен од учинокот на голманите. Пак ми поставувате прашање кое што јас не сакам до крај да го одговорам. Општо реков за сите дека од сите играчи сме задоволни и впрочем задоволството го црпиме и од постигнатиот резултат. Е сега, сега ќе те поставам прашање на кое што ќе одговориш, знам. ГРК Тиквеш е во позиција, моментално сме петти, е во позиција да игра плейоф. Добро. Вгора на тоа и распоредот на некој начин ни оди во корист. Не на некој начин, Скопје, не Радо, многу единствено Вардар, тука може да ни ги да, едино со Вардар објективно ние не можеме да се носиме. Мегу не треба да ја логуираме. Да, ние ќе дадиме максимум колку се нашите можности, дури и над тоа. Меѓутоа, објективно е дека тоа е еден друг ниво на ракомет кој што, на кој што ние тешко можеме да перираме. А прашањето ми беше, има ли шанси кога веќе се бориме за место во тоа разигрување за шампионската титула, место во плейофот, има ли шанси да го збркнеме и тоа место во ракометна Европа? Мислам дека во овој момент клубот ниту организационно, ајде играчки, кога играте и кога сте во ваква позиција, може би и да се надевате на тоа дека на терен ќе ги победите оние, па дури и да се позвучни и поскапи од вас. Меѓутоа, мислам дека организационно ние не сме подготвени сега за Европа. Че ни треба овој процес, значи, кој што се движи на подигање на нивото на квалитетот на клубот, треба малку да потрае додека не ги обзнаниме амбициите дека сме за во Европа. А што правиме ако случајно, еве, гледајќи ги настапите на ГРК Тиквеш во наредниот период, се најде некој син од мајка роден со малце повеќе шушки во џепот и каже: терајте, јас стојам зад вас. Односно, што правиме ако клубот најде? Значи, моје мислење е дека не секогаш финансиите или
финансиски стабилната ситуација носи и успех. Значи, сепак е тоа еден процес на созревање, низ кој ние треба да поминеме, за да дојдеме до тоа да се почувствуваме подготвени да играме во Европа. Дури и да најдеме таков спонзор, аз се надевам и повикувам секој кој што сака да вложи во ракометот, да го помогне развојот на ракометот во овој град, да го направи тоа. Нас ќе ни треба сепак еден период во кој што ќе растеме, за да дојдеме да бидеме зрели. Секој прерано, по секоја цена остварување на амбициите, може да не доведе во ситуација да сето тоа падне како кула од карти. Дали тоа значи дека, ако преку плейофот, избореме место за да играме во ракомет на Европа, ќе го откажем учеството, односно ќе го одбием учеството. Тоа не го кажав. Значи се е можно. Тоа не го кажав. Она што не е изборено на терен, треба да го одиграме. Ако сме сериозен клуб и ако претендираме да бидеме сериозен клуб. Меѓутоа сметам дека во овој момент малку е веројатно тоа да се случи. Не го поценувам квалитетот на мојот тим. Меѓутоа сепак мислам дека има време за тие размислувања. Треба многу работи да средиме, да одиме чекор по чекор, за да немаме нешто што не можеме да го оствариме, а да ни доведе и до трошење на ресурси и до разочарување кое што потоа може да ни се одрази негативно. Ние имаме 25, проврат има 25, меѓу тоа проврат... Јас само ако дозволиш, пред да го коментирам следниот дел од сезоната, би сакал малку да се осврнам и да се вратам на почетокот од разговорот околу турбулентноста на целата сезона. Значи, разговаравме за играчкиот надпреварувачкиот дел. Организационно? Организационно, тука претежно би се задржал на финансиите. Значи, ние бевме во една исклучително тешка позиција, каде што подолго време не можеме одредени обврски да ги сервисираме. Успеавме со помош на оние наши помагатели кои го помагаа, даваа донации во ракометот, да го пребродиме овој период. Не знам дали да ги спомнам сите, да не пропуштам некој, меѓутоа помошта од сите нив ни беше драгоцена. Почнувајќи од оние износи што ги донираше Euronickel, па потоа Drexel Mayer со опремата, АД Гоце Делчев Тиквеш, потоа Еврошпет, Велком Трейд, АС Машини, Градба Промет. Сега почнеш да ги набраваш, гледа да не заборавиш тоа. Да. Некои вашата куќа која што има и трпение за долговите што ги имаме и која нонстоп не поддржува медиумски. Така да имаме многу помагатели, нека извинат некои од оние што не ги кажав. А пред се би ја апострофирал улогата на градоначалникот во надминувањето на проблемите во овој период. И преку нивната семејна фирма Кожувчанка, но и преку менеджирањето на процесот на обезбедување на средства и за фудбалскиот и за ракометниот клуб, да не забораваме дека во мнозински дел тие се собственост на општината. Да, затоа секој стои на едно Г напред. И да, затоа стои ГРК. И јас во овој момент чувствувам потреба на градоначалникот да му искажам една огромна благодарност во име на ГРК Тиквеш 2014 за сето тоа што беше сторено во овој период и што едноставно ни овозможи да бидеме таму каде што сме сега со една стартна позиција да бидеме уште подобри. И тоа не го кажувам онака куртоазно или заради тоа што сакаме да се додвориме за некоја поддршка во едниот период, туку го кажувам од срце и искрено, како што го чувствувам. А сега да видиме наредно... И само уште само момент, уште еден, сметам дека се она што се прави во моментот за изнаоѓање на средства за функционирање на овие два клуба, ќе придонесе да се стабилизира финансиската состојба. Тука доаѓа и ваучерот веќе за оваа година, кој ќе биде поголем од лани. Не знаеме колку е во моментот, но се надеваме дека ќе биде значително поголем. Средствата што ги добиваме од општината, комбинирано со уште нови спонзори, мислам дека ќе ни овозможи една помирна ситуација. И во тој контекст, јас
Особено би сакал да се заблагодарам и на сите оние на кои што им долгуваме и имаат трпение да не да го чекаат исплата, да ги чекаат исплатите на нивните побарувања. И се надевам дека сега веќе со добивањето на ваучерот голем дел од тие обврски ќе ги намириме и понатаму многу помирно ќе можеме да работиме. Нема да ти тежи. Да. Тоа на што се зови. Да. Не е во ред да се должи. Добро. Втора полусезона. Ова сега што втора полусезона почна. Може би и овој разговор малку е закаснет во тој контекст, но едноставно нашите активности, а знае дека малку луѓе сме ангажирани во работата на клубот, беа такви да приоритетно моравме да ги решаваме некои работи. Добро, одигравте еден само кантон. Одигравме само еден надпревар во Прилеп, прилично убедливо. А и повеќе. Јас кажав, сакам да кажам за контролката со Пролет таму. Да, само еден контролен натпревар. Меѓу тоа, студеното време, короната, си го правеше своето. Мислам дека во оваа држава нема услови за натпреварување во овие месеци. И одговорно стојам за тоа. Не се тренира на минус 10, минус 15. Не се тренира. Во салата е по-ладно неголи надвор. Една шега. Во контекст на ова, кога може американците да играат на нивниот континент на минус 17, зошто би ние да не можеме на минус 10? Не е баш така. Се работи за спорт кој што се игра со контакт, вие раците ги употребувате, не сте загреани, доаѓа до повреди. Не можете да се оддалечува од терените. Значи, ние имавме еден подготвителен период кој што беше многу тежок. И мислам дека сепак тренерот успеа да излече максимум од овој подготвителен период. Немаше на располагање постојано некои од играчите. Кружниот нападјач беше по долго време со повреда на колено, па покасно се приклучи. Исто така Борче Соколов не е по долго време во онстрој заради проблеми со здравје сврзани со овие сите. Јане Јанчев беше исто така. Јане Јанчев беше исто позитивен, беше некое време надборот тренажен процес, така да сето тоа ни создаде една ситуација да ние објективно не можешме да го исполниме сето она што ни беше зацртано за подготовките, но тоа еве не се одрази на првиот надпревар. Доминантно поминавме низ Прилеп. Она што да кажам, дури изненадувачки онака фуриозно првите 15 минути беа во Прилеп. Да, и она што особено ме радува, тоа е приклучувањето на три наши дечиња од кадетскиот тим во кон првиот тим, тоа се Стефан Милков, Давид Ивановски и Благо и не можам да сетам на презимето, голманот, кој добија шанса на преворот во Прилеп и тука на таа тема ние мора многу повеќе да работиме и многу посериозно. Да, се виде особено во играта. Но сепак искуството ќе се го направи своето, јас се не можеме од нив да очекуваме. Поголемо мерило би било кога ќе ги видиме како играат со своите врсници по овие подготовки што ги поминуваат и тренинзите што ги имаат со првиот тим. И сега го спомнавме Вардар, дека не можеме да очекуваме таму бог знае што. Меѓутоа, јас колку што знам, Скопје, Радовиш, Струга, и Струга. И Еврофарм 2. И Еврофарм 2. Да. А Еврофарм ќе се крша копијата, меѓутоа со Скопје, Радовиш и Струга, па едноставно не би требало да има некои по-големи проблеми, иако ракомат... Јас не би го подценил ниту еден противник. Да, тоа сако би да го кажа. Значи, во секој надпревар треба да се влезе максимално сериозно. Што се однесува до Еврофарм 2, тоа ни предстои и... Говориме многу брзо, се работи за тим кој што е составен од исклучително талентирани млади играчи, кои има многу подобри услови за работа од нашиот тим. И тој надпревар има своја посебна тежина, че зборуваме на крај. Што се однесува до Скопје и до Радовиш, сметам дека тука не би требало да има проблеми, доколку сериозно се пристапи и се влезе во надпреварот, би требало да биде фуриозно како што беше нели во Прилеп. Ако така пристапиме, мислам дека тие два надпревара не би имале проблем да ги добиеме. Што се однесува до Струга, сепак јас не би ги ставил во ранг на Радовиш и
Скопје 2020, бидејќи Струга сепак има играчи кои носат тежина на оваа екипа и носат одреден квалитет. Нивниот пех во овој момент е повредата на репрезентативниот голман на Црна Гора на последното европско првенство, Матович, кој што е еден извонреден голман и сигурно ќе биде голем хендикеп за нив. А инаку имаат играчи кои што може да со својот квалитет да ви направат проблеми, особено кога играте на гостински терен. Ние тешко игравме со нив и во Кавадарци, ако се сеќавате, и беше еден неизвесен надпревар кој ние нонстоп водевме, имавме контрола, но тие во ниједен момент не се предадоа. Баш ми интересира прогнозата од твоја страна. Вардар, Еврофарм, Пелистер, Бутел, Пелистер двојка. Тоа се четирите прво пласиране. Остануваат две позиции за плейоф. Значи едната е посакувана и тука сум субјективен, тоа е Тиквеш 2014, а другата мислам дека со оглед на распоредот ќе биде Охрид. Пролет има исклучително тежок распоред. Да, сега, тоа премногу го спомнав. Пролет игра сега со Вардар, игра и со првиот тим на Еврофарм Пелистер, игра со Бутел во Скопје, меѓутоа на гостински терен, и игра во дали предпоследно или последно коло игра со Охрид во Охрид. Значи таму ќе се кршат копијата. Буквално. Значи, ако сега ние имаме 3 бода повеќе на 5 кола од Охрид, значи предпоставувам дека нас 3 победи би ни обезбедиле пласман во плейофот. Имајќи го предвидот. Меѓутоа Охрид сега дома го чека Бутел, а Пролет му гостува на Варда. Да, мислам, со оглед на распоредот, верувам дека 3 победи ќе ни бидат доволни. Знаеш зашто те прашувам? Постојано низ куларите се шушка, се збори. Може ли да проработи таа скопска врска, бидејќи, например, Бутел веќе си е загарантиран, си има малце поголемо по богато конто, па да му пушти, да речеме. Ја знам дека вас, како новинари и јавноста, веројатно сегаш ја интересираат такви приказни кои, во кои се договараат над превари, па еден треба да оди, еден треба да остане. Мислам дека ние сами си одлучуваме судбината, нас не ни интересираат другите резултати, ние со одреден број на победи кои што реално можеме да ги оствариме, треба да си ја решиме сами судбината. Дали некој, пошто ја лично не верувам, ќе прави одредени работи, тоа е нивен проблем. Ние... Горан Јосифовски, дали го коментира судењето? Па ние имавме исклучително коректно судење во текот на целата полусезона. Не би можел да се пожелам на ниту еден надпревар да сме биле оштетени. Ние лани реагиравме на еден од надпреварите. Дури размислувајќи од оваа дистанца, може би погрешивме што реагиравме, иако бевме евидентно оштетени со материјална повреда на правилата, нели оној гол што го примевме во Прилеп. Бидејќи пак од друга страна, сегаш треба прво да се погледнеме сами во очи и да си ги анализираме нашите грешки. Да, ние водевме 3-4 разлика. Не допустиво е, вие водите 5 гола разлика на 10 минути до крајот и потоа доаѓате во ситуација да се браните во последниот во последната секунда со удар од 9 метри. Мислам дека главно судењето е коректно. Особено од одредени судијски двојки кои што знаеме дека се меѓу подобрите, а го имаме и најдобриот судијски пар во светот. Дали е дозволиво да примиш гол во 60-та минута од играч кој што цел живот играл само одбрана? Велко Марковски. Тоа е таа дамка што ни стои од тој надпревар, не заради Металург, бидејќи знаеме какво име, меѓутоа со оглед на состојбата во која Металург се наоѓа и се наоѓаше тогаш. Значи, ние знаевме целосно која е состојбата во Металург и што треба да направиме за да си ја олесниме работата. Наместо да влеземе да играме, ние се влечевме со нив заедно по теренот и потоа дојдовме во една ситуација да играме гол за гол, каде што неизвестноста до крај беше присутна и заврши така како што заврши. Може би уште 10 пати да шутира Велко во ова, на оваа возраст и со оваа физичка подготвеност и се до тоа, не би погодил, ама тогаш погоди. И тоа е една карма која што ни се врати заради неозбилниот пристап према тој меч. Зоки, дај Боже,
а убеден сум дека ќе биде така, влеземе во плейофот. Добро. Што понатаму, што во плейофот? Ќе се обидеме растеретено, со остварена цел, да одиграме што е можно подобро и да оствариме што е можно подобар резултат и повеќе победи. Има екипи со кои ние можеме да се носиме во тој плейоф и го докажавме тоа впрочем. Бутал го победивме, тука прилично убедливо, а во Скопје изгубивме бот по наши грешки. Може да се носиме со двојката Пелистер? Со Пелистер, за мене Еврофарм Пелистер е најголема непознаница. Секогаш кога играте, вие не знаете што ќе добие. Тоа е најспремената, подготвената екипа од овие, да не ги спомнувам првите две. Која што е многу незгодна, има голем ростер, сите добро играат, мотивирани се да се покажат. И за мене он е најголема непознаница. Бидејќи се млади, некогаш паѓаат и можете да ги добиете, но можат да изненадат. Впрочем, Вардар го победи. И единствено останува уште дали со Охрид или Прели? Или... Да. Да, моја прогноза е Охрид, бидејќи сметам дека Охрид има поквалитетен тим. За мене Охрид е по квалитет на играчи третиот тим после првите два, да не го анализирам нивниот ростер, играат дома со Пролет, така што мислам дека... Само се одлучуват и тие судбите. Да, ако изгубат од Пролет, тогаш имат поширок ростер, на секоја позиција имаат по најмалку двајца играчи, така да јас сметам дека Охрид би бил тој шестиот патник, ако ние се сметаме за пети. Почитувани, првиот оперативец на градскиот ракометен клуб Тиквеш Зоран Јосифовски беше денеска заедно со вас и со мене. Говоравме за сезоната што помина, за она што престои и за она што доправо можеме да очекуваме од градскиот ракометен клуб Тиквеш. Ето толку за ракометот. Одиме веднаш со кошарката. И во кошарката е многу интересно. Евроникел има идеална можност да се пласира меѓу најдобрите, односно да се пласира во разигрувањето за титулата, да се пласира во плейофот. Зошто? Славевме победа против екипата на ТФТ. Таа победа многу не е битна. Тоа е заостанат над преброд 13-тото коло. Викендов се игра средбите од 15-тото коло. Резултатите: Кожув Пелистер 67-79. МЗТ 2 ТФТ 66-79. Куманово МЗТ 65-70. Од двај металците во Куманово. Одложени се над преварите работнички Гостивар и Ангели Феникс. На Тевара Евроникел ФМП, е сега, јас веднаш да се извинам, знам дека во македонскиот јазик немаме латиница и дека не смееме да го користим изразот ФМП. Значи, ако е латиница, ќе биде ФМП, меѓутоа ФМП, па тоа ФМП, па од друга страна, малце лошо ми звучи, да не употребаме некој потежок збор, затоа, ајде, ќе мешам и ФМП и ФМП. Значи, гост во ФМП утре, вторник. Значи, бидејќи во четвртокот игравме со ТФТ, оној за останатиот. Гајте шубаво, ТФТ, да не викам ТФТ. Значи, ТФТ, Тафталиџе. Го одигравме тој надпревар, го добивме и затоа малце го пролонгиравме надпреварот од ова, 15-то коло. Со ФМП доаѓа овде во Кавадарци и сега да видиме табелата, да проследиме, значи Пелистер има 28, МЗТ има 27. Меѓутоа мене ми се чини дека Пелистер има и одложен надпревар. Гостивар има 23, ФМП и ТФТ има 23, а Евроникел има 21. Значи доколку Евроникел го победи ФМП, ќе има 23, ФМП ќе има 24. Меѓутоа Евроникел ќе се израмни со ТФТ и со Гостивар. А Гостивар го има за останатиот надпревар со работнички на гости. Од овие екипи, мене ми се чини дека Евроникел има најдобра кош разлика. Тоа значи дека ќе бидеме пред сите. Меѓутоа, веќе во следното коло, тешка задача.
После Евроникал, значи 21 има Евроникал, Феникс има 20 и надпревар помалку со Ангели, Работнички има 20, надпревар помалку со Гостиван, Кожов има 20, Куманово 19, МЗТ 2.17, Ангели има 14 и надпревар помалку со Феникс. Во следното коло, реков тешка задача. Евроникал гостува во Битола, на Пелистер, ФМП го пречекува Куманово, братска пресметка МЗТ против МЗТ 2. ТФТ дерби со Работнички, Гостивар Ангели и Феникс Кожув. Тоа е што се однесува до кошарката. А сега неколку збора за женската кошарка. Имено се одиграа средбите од 14-тото коло елитна група А за жени, девојки, како сакате. Меѓутоа, таму се случија неколку работи кои што многу го видоизменија системот на надпреварување. Што се случи? Екипата на Работнички нема да продолжи да се надпреварува во елитната конкуренција во женската кошаркарска група А, затоа што ќе биде дисквалификувана. Работнички во предходното коло не гостуваше на МЗТ, не излегуваат да се надпреваруваат. Во ова послед до 14-то коло не излегува, односно не го пречекаа Вардар, поради две неодиграни средби, а и во втора лига се. Значи, и следната сезона немаат право да играат во прва, плюс ќе бидат парично казнети, и сега во оваа федерација, што се вика кошаркарска, важат овие правила, важат и во ракометната, меѓутоа на Металург му се прогледа овака низ прсти. Зошто? Сите клубови се исти. Не може федерацијата за едни да биде мајка, за други да биде макија. Се тужеле, се суделе, немале пари. Нивен проблем. Не е тоа проблем на останатите екипи. Сега да речеме оние кои што не ги играат на преварите. Ако се довел Металург до, во таква состојба, згаснете го, бре. Толку клубови згаснале, па никому ништо. Сега Металург ќе згаснале. И Котевски таму ќе плаче по медиумите, ќе збори се и се што. Било вака, било така. Нема тука сега. Меѓутоа, дисквалификацијата на Работнички повлекува оно што го нареков јас видоизменет систем на надпреварување. Работнички сега е осми и дисквалификува. Е сега, по оролоджото, оролоджото ми се чини е третиот круг од надпреварување, кој што ќе продолжи по завршницата од купот, 26 февруари ми се чини беше. По оролоджото, седмо и осмо пласираната екипа од елитната група А играат баражи со прво и второ пласираниот од групата Б. Е, бидејќи нема осмо пласирани во елитна А, Работнички е дисквалификуван, првиот од групата Б директно влева во елита. Моментално лидер е Трокал од Кавадарци. Ага. Седмиот што ќе биде на табелата, ќе игра бараж со второ пласираниот од групата Б. Победникот, заедно со прво пласираниот и шесте други од групата А, разигруваат за шампионската титула во елитната конференција. И до година ќе се играат нормално во таа елита. Е сега, дали Кавадарци ќе има два клуба во елитата, зависи од девојките од Пробаскет, кои што пропуштија идеална можност. Имено во дербито на дното, Пробаскет го нагости МЗТ. Некаде кон крајот на полувремето го скршивме, ми се чини, отпорот на гостите и постојано бевме во водство, 4, 6, 8 коша. Ке наближа гостите, меѓутоа се враќа кошаркарките на Пробаскет. И навистина не знам што се случи во последните 3 минути. Пробаскет имаше плюс 11. И, наместо да го дотолчи противникот, некако застанавме, направивме серија почетнички грешки, му дозволивме на противникот да направи пресврт, противникот го искористи и славеше победа од 64-66.
И сега шо правим? Шо правим, бидејќи пак ќе речам, пропуштивме идеална можност. Во случај на дисквалификација на работнички со победа наша против МЗТ, ќе бевме пред МЗТ. МЗТ ќе беше седми. И ќе беше многу полесно во Оролоджото. Ќе му се сиуначиме без зависи кака играме таму или тука. И ги тоа вака сега, ќе молчиме. Бадал ја доби Струга 98-44, работнички Вардар 0-20 службено. Баскет Ками Паланка над Преврак ќе го одиграат на 13 февруари. Бадал има 28 бода, Вардар има 24, Баскет Ками 22, направи помалку. Струга има 20, 19 има Паланка, 18 мазата, про Баскет 15. 3 бода се во прашање. 3 бода се 3 победи. Да се разберем. Во Оролоджото имаме 7 кола, односно 6, заради исклучени од работнички. Математиката, може би и ми е јака страна, меѓутоа математиката вели минимални се шансите. Здраве! Спортски е да се надеваме. А спортски е да се надеваме дека про баскет, ако биде седми, ќе му сржа на второ пласирањот од групата Б, без разлика кој ќе биде там. Е, како стават работите во групата Б, Куманово има Рена 6-4-35, ако не се лажам. Значи, само да ги видам резултатите. Очигледно. Ми избега резултатите, така да ќе морам да ги поберам. Нормално. Техника е. Кочит. Ева што се случува. Во првата група Б. Прва лига, тоа е група Б. Прв пораз на Трокал. Воопшто сезона. Значи, тие едноставно нема пораз ниту кај сениорите, ниту кај младите, бидејќи истиот состав кој настапува и таму и таму. Овој пат бевме поразени на гостувањето во Делчево, кај екипата на Патриот. Загубивме 63-55. Со тоа му дозволивме на Гризли да ни се приближи на само бод гостивар. Гризли 38-83. Куманово Тим Арена 39-47. Мега Баскет Ринија 53-54. Победа на Ринија. И сега, што се случува во групата Б? Во групата Б, велиме, Трокал 19, Гризли 18. 16 има Патриот, 16 има Тим Арена. Меѓутоа, мене ми се чини Патриот има еден заостанат над првар. Ако мене добро ме служи меморијата. Гостивар има 15, Шкупи 14, Куманово 12, Ринија 11, Мегабаскет 10. Во следното коло, Трокал го пречекува Шкупи. Гризли игра дома со Куманово, додека Патриот и гостува на Ринија. Тим Арена Мега Баскет слободен е гостивар. Значи, фаворити се и Трокал во дуелот со Шкупи, и Гризли во дуелот со Куманово, меѓутоа, иако гостува, Патриот е фаворит во дуелот со Ринија. Ке биде интересно и неизвестно, апсолутно до последниот надпрво што ќе се одигра во оваа конкуренција за првите две места на табелата, кои што носат можност за обид за пласман во елитата. Нели? Ај сега да видиме странско. Англичаните не игра. Си игра таму нивни купови, затоа игра германците Бундеслига 21-во коло. Борусија Дортмунд, Бајер Леверкузен 2-5, дебакал на Борусија. Волсбург се буди, го доби Гројтер со 4-1. Бајер Мюнхен Лајпциг 3-2, одвај. Келн Фрајбург 1-0, Арминија Билефелд
Borussia Mönchengladbach 1-1, Augsburg Union Berlin 2-0, Mainz Hoffenheim 2-0, Stuttgart Eintracht Frankfurt 2-3 и Hertha Bochum 1-1. На табелата Bayern München има 52 бода, 43 има Borussia Dortmund, 9 бода е веќе разликата. 38 на третото место има Bayer Leverkusen, Union Berlin има 34, Freiburg 33, Кьолн има 32. Следуваат Лајпциг, Хофенхајм и Айнтракт Франкфурт со по 31, а Майнц има 30. На дното на табелата Гројтер има 10, Штутгарт 18, Аугсбург и Арминија Билефелд по 22, 23 имаат Херта и Борусија Менхенгладбах. И овде се очекува да биде интересно. Во следното коло нема некој посебен дуел кој што би го издвоиле. Во италијанското калчо се одигра 24-то коло. Аталанта Кајари изненадување 1-2. Не е изненадување ако се знае дека Кајари има страшно добар состав. Болонја Емполи 0-0, Сандорија Салернитана 4-0, Венеција Наполи 0-2, Удинезе Торино 2-0, Ювентус Верона 2-0, Фиорентина Лацио 0-3. Мало изненадување. Интер Милан 1:2. Оливије Жиру или Интер Оливије Жиру 1:2. Рома Дженова 0-0. На Муриньо пак му се криви судиите, правилата, вар и така натаму. Сасоло и Специја играат денеска, а на табелата ќе биде густо и интересно до последниот момент. Интер има 53 бода, на Наполи и Милан има по 52. Само во еден бод се три екипи. Ювентус има 45, Аталанта 43, по 39 имаат Лацио и Рома. На дното Салернитана 10, Дженова 14, Венеција 18. Потоа следуваат Кајари 20, Сампдорија 23. Во следното коло поинтересни дуели, големото дерби Наполи Интер, вториот со првиот. Интересно ќе биде во дуелот помеѓу Аталанта и Ювентус. Плаво-бели со црно-бели. Шпанска премиера 23-то коло, Валенсија Реал Сосиедад 0-0, Барселона Атлетико Мадрид 4-2, Бетис Вилјареал изненадување 0-2, Реал Мадрид Гранада изненадување 1-0, изненадување затоа што е само 1, Осасуна Севиља уштедно изненадување 0-0, Селта Рајо Вањекано 2-0, Мајорка Кадис 2-1, Елче Алавес 3-1, Гетафе Леванте 3-0 и денес играат Билбао и Спањол. На табелата Реал се одлепи на плюс 6. Имаат 53 бода мадриджаните, 47 има вториот тимот на Севиља. Бетис, третиот, остана на 40. Барселона се приближи на 38. Атлетико Мадрид има 36. Вилјареал и Сосиедад по 35. На дното на табелата Леванте 11, Алавез 17, Кадиз 18. Во следното коло поинтересен дуел е дуелот меѓу Вилјареал и Реал. И остана уште Француската лига. Дебакл на актуелниот шампион Лил, ПСЖ 1-5. Меси и Неймар, што да ви кажам. Рен Брест 2-0, Ница Клермон изненадување 0-1, ке чујете зошто. Ремс Бордо 5-0, Страсбур Нант 1-0, Троја Мец 0-0, Лориан Ленс 2-0, Монако Лион 2-0, Сентетен Монпелје 3-1 и Марсеј Анже 5-2. На табелата убедливо ПСЖ 56 бода, 13 повеќе од следниот што го следи Марсеј кој има 43. Ница е трета со 42, меѓутоа изненадувањето Ница загуби од 15-тиот Клермон. Страсбур има 38, Рен има 37, Монако 36. На дното на табелата Сен-Тетен 18, Бордо, Мец и Лориен по 20, Троја 21. Пари Сен-Жермен, Рен е интересен надпревар од следното коло, ПСЖ први, Рен пети, ПСЖ. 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 Не знам да не испуштив нешто. Стартува Зимските олимписки игри во Пекинг. Ако ви интересира што се случува на Зимските олимписки игри во Пекинг, ако ви интересира настапот на тројцата наши олимпици,
гледајте секој работен ден од 18 часот, пируета со мојот колега Мики Виденович, да не должам многу и да не ви одземам слободното време. Останете во добро здравје, во добро мисла, драги мои, чувајте се. Oh, my God.